Concorso di Eleganza Villa d'Este е место каде покрај историските возила господарат и ретките изведби. Speed Top е изграден врз основа на BMW серија 8, успешно го реализира креативниот предизвик и е извајана е сосема нова каросерија со цел да испорачаат она што дизајнерите го нарекуваат shooting brake. Speed Top е двосет караван и има поларизирачки изглед. Тоа го прават тесните лед фарови и светкавата решетка со бубрези. На задната страна, ниско поставените ултратенки лед диоди и преголемите овални издувни цевки се исто така маркантни. Линијата на покривот сега се прелева во огромно панорамско стакло и вајана задна врата, завршувајќи со суптилен спојлер на покривот. Еден особено остар детаљ е подигнатиот централен рбет што се протега по должината на покривот, ехо на централниот отвор на хаубата, давајќи и на целата силуета одредена симетрија и намена. Внатрешноста е исполнета со луксузни материјали, грижливо обработени со германско внимание кон деталите кои формираат музејска атмосфера. Комплетната инструмент табла е превземена од серијата 8, вклучувајќи го и стариот дигитален кокпит со два одделени екрани, кристалната рачка на менувачот и сите прекинувачи. Speed Top ќе го задвижува 4,4 литарскиот твин турбо V8 од M8 Competition. Најверојатно, стандардните 617 коњски сили ќе бидат дополнително зголемени, а ќе ги пренесува осумстепен автоматски менувач на сите тркала. Перформансите и запрепастувачките погледи на сите што ќе го видат Speed Top на улица ќе ги почувствуваат само 70 сопственици кои финансиски орбитираат во стратосферата.